наши работе не биле во затворот Идризово, меѓу кои набарање на посечената лица. Точно имаме констатирано во бројни ситуации не само понос на случајот со Бојан Јовановски, туку и многу други случаи на несоодветни услови во затворите. Тоа е стара болка која што трае веќе предолго време. Нехумани услови, пренатрупаност во воспитно-поправните установи, во затворите, недостаток на персонал, притој на медицински персонал, неукажување на медицинска грижа или на, пак недоволна или несоодветна медицинска грижа. Наши вработени беа во чинам понеделникот или вторникот оваа недела да извршат увид. По изготвувањето на службената белешка ќе можеме да споделиме со јавноста кои се сознанијата од овој конкретен случај.